Група граѓани денеска излегоа на првиот протест против загадувањето од фабриката Paper Mill, искажувајќи го на тој начин револтот поради загрозувањето на нивното здравје. Во присуство на полицијата, тие мирно протестираа пред влезната капија со надеж дека ќе предизвикаат внимание на надлежните институции во државата за квалитетно и долгорочно решавање на проблемот. За целта на протестот и очекувањата изјавија. Целите на нашиот протест се јасни и од цело време непроменети. Имено, проблемот е во следното. Paper Mill работи врз основа на А добиена лиценца, која што подразбира дека треба да работат така што ќе користат метан при работата. Меѓутоа, наместо метан, тие користат друг вид горива, не знаеме какви, некакви пелети или не знам што, кои што невидено многу го загадуваат воздухот во општина Кочани и квалитетот на живење на кочанчани. За да биде трагедијата поголема, претходно, значи, како резултат на последниот протест, наместо да биде навистина испочитувана волјата на граѓаните и да им биде изречена забрана да вршат дејност без да користат метан, нив им беше изречена, констатирани беа, значи, повреди и им беше изречена прекршочна казна. Таа прекршочна казна практично подразбира дека тие 180 дена не можат да бидат по истиот основ казнети и испадна дека во суштина со прекршочната казна си го откупија нашето право да дишиме чист воздух. И мислам дека навистина е веќе премногу сето тоа, така што спонтано десетина, 20, 30 граѓани се собравме како иницијатива, очекуваме поголем одзив од нашите сожители и исто како што упорно одбиваат очигледно надлежните да не сослушаат и да не послушаат дека ние немаме ништо против Paper Mill, меѓутоа имаме против начинот на кој што работи Paper Mill, бидејќи нивниот профит го остваруваат преку нашето здравје. Велат дека е неподносливо да се дише загадениот воздух и дека нивните досегашни активности не дале резултат. Али ние не можеме да бидеме дежурни полицајци и да гледаме и да стоеме само кога ќе оџакот, кога ќе чуре највеќе. Значи, ние сме овде секој ден и мислам дека има договор со сите. Сега колку се, толку се тука, дека ќе има секојдневни блокади тука пред влезот на Paper Mill и планираме еден голем масовен протест во март месец, сега не знам точно која дата ќе биде. Од компанијата ни беше речено дека немаат намера по кој знае кој пат да излегуваат со изјави, бидејќи досега се било кажано и дека ќе остават наместо нив да зборуваат фактите од репрезентативни лаборатории и други институции кои мерат и даваат стручни извештаи, емисии на гасови од оџакот на Paper Mill, како и за квалитетот на воздухот, напоменувајќи дека штетните честички се далеку под пропишаните нормативи во државата.